Да ги поздравиме глумците! Шлапа, шлапа, трапа, трапа, глава го цървенката. Шлапа, шлапа, трапа, трапа, цървенката. Шлапа, шлапа, трапа, трапа, глава го цървенката. Шлапа, шлапа, трапа, трапа, цървенката. Шарки се шира порой, изледени весел и трепетен бой. Тоа килим сяе убав, како мака, како руба. Знајмо една земја чудна, преспомнина наша будна. Со помош на мало ставче, победа црвенкавче. Со помош на мало ставче, за победа црвенкавче. Шапка горе! Трапа, трапа, глава го црвенкава. Шлапа, шлапа, трапа, трапа, црвенкава. Шлапа, шлапа, трапа, трапа, глава го црвенкава. Шлапа, шлапа, трапа, трапа, црвенкава. Уф, колку напорен ден! Многу напорен ден на училиште. Дечиња, вие како поминавте денес? Убаво, добро беше! Добро. Каде е мојата мамичка? Мамо! Кажи, сине, кажи! Мамо! Нели гледаш со конци сум цела заплетена, шијам, кажи, имам работа многу, не можам да постасам, сине. Леле, мамо! Да видиш колку беше интересно денес на училиште, но малци и напорно. Ги научивме сите бои и многу, многу букви. Вие, дечиња, ги знаете ли буквите? Например, какво е моето фустанче? Правилно! Точно така, затоа ме викаат црвенкава, дека мојата мамичка ми сошила црвено фустанче, црвено капче. Така ли е, мамичке? Така е, сине, хајде веќе да побрзаме, значи доста фалење, повеќе работа и брзо на школа да одиш. Каква школа? Сега се вратим? Значи втора смена си е втора смена, немој да отсуствуваш од 2 смени, немој да се правиш како Иванка. Мамо, Зимај ранчето и ме па во школа. Ајде. мамо, не треба пак во училиште. Ајде, ќе одам чим си запнала. Иванка! Иванка! Здраво! Здраво! Па каде беше ти денес предпладне во училиште? Па бев си играв јас на улица цел ден денеска. Леле, Иванка! Па знаеш ли колку пропушти? Па што? Ништо не сум пропуштила. Како? Јас се изнаиграв со боите твои, како твоето фусонче што е зелено. Зелено! Па да. Што ти реков јас дека? Лошо тоа што не доаѓаш во училиште. Моето фустанче, например, не е ич зелено, туку е црвено. Црвено? Црвено како црешите, црвено како јагодите, црвено како доматите. Па црешите се викаат вреши. Вреши. Леле, Иванка, па ти не ги знаеш ни буквите? Ау! Што? Страшно! Деца, кажете! Црвенка, па мора да те прекинем да те прашам. Сакам јас исто такво фустанче како твоето. Какво е моето фустанче? Па зелено, тако сакам. Деца! Да одиш да ја прашаш мајка ми Буба, да ти каже дали моето фустанче е зелено, а еве може да ти каже и Михаела. Михаела, какво е моето фустанче? Црвено! Па црвено! Абе зелено! Зелено е
кажи! Мамо, кажи на Иванка, каква боја е црвената? Моето фустанче нели е црвено? Црвената е црвено, сине, значи не ги меше работите. Црвеното фустанче си е црвено, зеленото си е зелено, значи твоето си е црвено фустанче, значи ти ги знаеш боите. Иванка, значи ти ги научи боите, нели? Беше денеска на школа. Не бе, ете тоа ми беше, тоа сгрешив можеби. Да, не беше, мамо, не беше на училиште. Ајде сега, јас имам многу работа и јас морам да одам во работилницата да шијам. Имам еден шешир за ловецот да сошијам. Господинот што е од нашето село, шеширџијата Ловчко, е главен ловец и он без својот шешир сафари никаде не оди. Имам многу работа и морам да заминам. Ајде, одете вие брзо на школа. Чао. Ајде, Иванка, брзо пред мене во училиште и денес ништо да не пропуштиш. Ни една боја и ни една буква. Ајде заедно да одиме. Но там пушка, бум, бам, бум. Стратите те серам се, што некаде слушам шум. Најмногу сум ме разкрија да убијам некој волк. Кај си зверу, покажи се, ме нервира твојот волк. За чекање немам време, предај се во овој час. Кај да се криеш волку, сепак ќе те најдам јас. За чекање немам време, предај се во овој час. Кај да се криеш волку, сепак ќе те најдам јас. Ох, денеска голем ден. Ма ќе го најдам и волкот. Леле, и ќе го пукнам, знаеш како, леле, ич не ми е страх, море малку ми е да ти кажам, вака и страв, и се плашам, ама како нозете да ми се врзани меѓутоа. Ох, да позади дрвото да не е, да видам јас. Не, го гледам, ќе го пукнал кај куќата. Тука ли е? Не е тука, не е ни тука волкот. Сигурно некаде се скрил на некое многу силно место. Еве си, волчко! Побегна, дали се плаши тој, што ли е работата од мене? Но сепак јас кидам до кај куќата на тетка Бубе. Она ми рече шеширче да ми најде за мој мерак. Добар ден! Добар ден! Добар ден! Добар ден! Што бараш добар ловецу кај нас тука? Па шеширот да си го земам, ми рече готов си бил денеска во 2, требаше да дојдам да го земам. Вистина дека е готов, меѓутоа да ти кажам, денес слушнав многу лоша вест. Мојата мајка, баба и на Црвенкапа, се разболела. Се разболела? Да. Сега чекам Црвенкапа да се врати од училиште и веднаш да ја пратам. Тетка Стојанка се разболела? Да, се разболела. Ти, ловецу, брзај во шумата, дека кога ќе ја пратам Црвенкапче, нешто да не се случи, ти да внимаваш добро да ги пробериш сите дрва, сите грмушки. Немој нешто да и се случи. Се разбравме? Се разбравме. Ајде. Се вратив од училиште, мамичко. Црвенкапче, сине, значи корпата гледам си ја земала, меѓутоа во него празна. Треба да ставиш. Зошто, мамо, да ставам? Кај баба ти да одиш понуда да ја однесиш. Зошто? Што и се случило? Болна е малку, баба ти настигнала нешто, овој грипот H1N1 нешто и кај баба ти почнало да делува. Ајде брзо, зимај. Што да земам, Михајла? Што треба да земам